денеска супер седите ведри, весели, расположени, одат во нова авантура, така ли е? Да! Ајде, 3, 4, јее! Бакнежи брзо за нашите гледачи кои шо денеска ќе се дружат последните 60 минути со нас и да им кажеме, ги очекува ли чудо? Да! Ги очекува чудо, драги гледачи, денеска со супер седите ќе ве носиме на едно многу прекрасно и многу убаво место, едно вистинско место за вистинско спортување. Сите оние кои што се расположени да бидат спортисти во животот или веќе спортуваат, денеска ќе имаат шанса да се запознаат со тајните на еден многу интересен спорт. Прво да кажеме каде се наоѓаме поточно, доколку камерата се заврти ќе видите овдека дека се наоѓаме во близина на хотелот кој што се вика Цветан Митар, не Александар. Александар Палас, а веднаш до Александар Палас се наоѓа што? Кој е овој објект позади? Ова е базенот Младост. Денеска сме гости на базенот Младост и веќе како што предпоставувате, она со што денеска ќе се бавиме и она што денеска ќе го видиме е спортот кој што се вика како? Пливање. Пливање, значи некои сакаат кошарка, некои сакаат тенис, некои сонуваат за рагби, но некои велат дека нема ништо подобро од тоа да се Плива. Пливате ли вие? Ајде, Бане, пливаш ли ти? Да. Стефан, кај пливаш ти? Пливам во моја базенот Чиста младост. Во базенот? И ти си член овдека на тимот работнички што денеска ја посетиме? Браво! Еве, значи, и уште еден од представниците на клубот кај што одиме денес. А ти, Ивана, пливаш ли ти, Злато? Да. Или има некој што не плива овдека да видам? Значи сите сме пливачи овдека? Сите сме пливачи, колку го пливам и јас. Е, денеска ние нема да пливаме, но оние кои што треба да пливаат, веќе пливаат. А тоа се членовите на клубот работнички. Одиме да ги посетиме, да се забавуваме, малку да се дружиме со нив. А вас, почитувани гледачи, ви ветувам емисија како што сте немале можност и шанса да гледате до себе. Ова ќе биде една од најинтересните емисии кои воопшто некогаш супер звезда и снимала. Одиме сега внатре? Да! 3-4, јее! Не, се важи. 3-4, јее! Не можеме ние подобро. 3-4, јее! Одиме внатре, драги гледачи. Трчаме. Јее! Да им мавнеме на нашите гледачи овде суперзвездички да видат дека на нашата среќа и нема крај, драги гледачи, еве сме внатре. Се наоѓаме на базенот Младост овде во скопската населба Карпош 3. До сега бил ли некој од вас на базен? Да. Пливал ли некој од вас на базен? Да. Убаво ли е да се плива на базен? Да. Што мислиш ти, Дејана? Помислам дека е многу убаво да се плива на базен кога нема веќе некоја природна вода, треба на базен да се оди. Зем да се оди. Давид, ти како пливаш, на грб, на стомак, како сакаш ти да пливаш? А и на грб и на стомак. И на грб и на стомак. А Стефан, ти како пливаш? Ја пливам поише на стомак. Значи поише на стомак и ја пливам све на стомак, драги гледачи, еве и се познава. А сега дојде моментот да го запознаеме нашиот денешен гостин, тоа е домаќинот кој што ќе не дружи во оваа емисија. Станува збор за еден од тренерите во пливачкиот клуб работнички. Го поканувам господинот Златко да дојде да му кажеме здраво. Златко, добро дојде. Добро ни дојдовте и вие. Фала ви многу, како сте? Одлично. Гледам денеска одлично расположение, сите пливаат овдека, секојаш ли е вака? Тука сите доаѓаат да пливаат. Да, и затоа е нонстоп овдека журка. Голема журка, голема. Ете така, ние со супер цветите дојовме да видиме што работите, како работите, дали е убаво, дали е интересно да се плива, какво спорт е пливањето, што добиваат оние кои што пливаат и слично. Ме интересира дали вие дечки имате спремни прашања? Кој све има прашања да видам? Еве, може еден по еден да почнеме ги поставуваме. Златко, подготвен за одговарање? Ја се обидам. Ќе биде напорно, но многу интересно и за нас и за нашите гледачи. Ајде да почнеме од Кристијан. Спушти Стефан на раката, подоцна со тебе. Кристијан, прв си, овели. Моето прашање е
Od koga postoji ovaj klub? Klub, tako, da pogledajem, bravo. Od koga postoji ovaj klub, Zlatko? Ovaj klub postoji odavno. Znači, formiran je u 1937. godina, jedan od najstarijih klubova u Makedoniji. Pa 1937. godina, ni dedo mi ne bilo rodan, Zlatko. Možno li od toga što datira ovaj klub? Pradedoto tvoje plivalo. E, pradedoto moj, da, plivalo tuka i papra babata. Znači, tuka i se srednale negde, da vidim. Znači, koliko godine je to nekada? Повеќе од... Минатата година правихме 70 годишница, прослава за 70 години. Браво, секоја чест. Меѓу тоа, тука има една друга работа, која збориме за времето кога постои клубот. Значи, иако во првите години бил многу успешен и дал големи резултати и врвни пливачи во Македонија и во поранешната Југославија, за жал клубот до пред 15-ти на години, од пред 15-ти на години престанува да работи се до минатата година. Значи е неактивен, се додека ние една група на влюбеници во пливањето и ватерполото, не решивме повторно да го активираме. И од минатата година работиме турбо, имаме одлични резултати како во пливањето, така и во ватерполото и сето тоа се надеваме дека ќе оди кон подобро и кон подобро. Браво што направивте ваков клуб како што немало никаде на овие простори. Ангела, следното прашање ќе го поставиш ти. Повели, кој е твоето прашање? Колку деца има во вашата екипа? Значи, вашиот клуб, колку членови број? Во моментов имаме повеќе од 150 членови. Значи, најголемиот дел од нив се деца на возраст како што се вашите дечиња. Некоја просечна возраст е помеѓу 10 и 12 години. Поделени сме генерално во два дела, значи два спорта, ватерполо и пливање. Во сите во двата тие делови имаме мали подгрупи. Вие сте вечерва гости на пливачкиот дел од екипата и веројатно ќе чуете малку повеќе за пливањето. Така, што беше тоа ватерполо, ака да кажеме за оние малечки дечиња кои не знаат? Дали е тоа нешто како фудбал, бидејќи се игра со голови, нели? Ватерполо може да кажеме на некој начин дека е фудбал во вода. Фудбал во вода, само се игра со рака, нели? Се игра со рака, се игра со топка, со жолта топка, додуша сега имаме и шарени топки. Така, се плива, се гњури, све се прави. Сето тоа, да. Значи мора да се плива за да може да се игра ватерполо. Добро. Кој е овде расположен за една партија ватерполо да го победам 3-0 гости? Ајде, ќе се пробаваме после. Маја е на ред. Кој е злото твоето прашање? Твоето прашање е колку тренери работат кај вас? Во моментов работат 7 тренери. 7 тренери, секој специализиран за соодветна група, за неговата група. Значи имаме тренери кои што работат со почетници, оние кои што ги учат да пливаат, тренери кои што ги усовршуваат силовите, техниките на децата на пливање, и тренери кои што работат во натпреварувачкиот дел на екипата, исто и во ватерполо делот, тренери кои што ги водат првите екипи, тренери кои што вршат обука на ватерполистите, учат на техника, значи вкупно 7 тренери, секој задолжен за своја група. Исто и ти си тренер, така ли е? Јас сум тренер на најдобрите. Е, а дали е тешко да се биде тренер? Па тешко може ми на моменти е, меѓутоа секако е големо задоволство. Е, како што велиш, значи некои пливачи се подобри полоши, има ли подобри полоши тренери на пример? Секако дека има. А од кого Златко научи да плива? Јас имав чест и задоволство да учам од едни од најдобрите тренери во Македонија и затоа сега се трудам тоа моје знаење да го пренесам на моите пливачи. И да бидеш уште подобар, така ли? Се разбира. Браво, Златко. Ете, тоа е и нашиот сон, и нашата мисија. И ние како суперзвезди се такви и сакаме да бидеме од добри, уште подобри. Стефан или Ивона? Ајде, Ивона, нека ми го каже кој е незиното прашање. Моето прашање е кој смее да плива, кој не смее да плива. Ето така, значи, Ивона сака праша кој смее да плива, кој не смее. Поточно, кои деца и кога треба да почнат да тренираат пливање? Пливање може да тренираат сите деца, значи и сите возрасти, може да кажеме. Значи сите деца, мали, големи, млади, стари. Меѓутоа, сепак, најдобро за започнување на пливање е помеѓу 6 и 10 години. Значи, измеѓу 6 и 10 години, тоа е моментот кога треба да се почне препорачливо. Зборуваме за надпреварувачко, за спортско пливање, каде што развојот на еден врвен пливач си има своји етапи, си има свој периоди и секој испуштен период носи негативни понатаму консеквенции. Меѓутоа, сепак е тоа надоместливо, ако се почне порано, а со добра работа може да се надомести. Како и да е, најдобар период за почнување е од 6 до 10 години. Ајде ве сега да им пратиме јабр на оние родители кои не гледаат и кои што имаат дечиња на таа возраст од 6 до 10 години, па и некои помали, па и некои постари, да побрзаат и дојат овдека во пливачкиот клуб работнички, бидејќи секој пропуштен ден многу значи во овој спорт, така ли е? Да, секако, сите што се заинтересирани, и помали, и постари, како што кажа, на времено започнување со тренинзи, започнување со тренирање, вклучување во пливањето е многу важно во формирањето на еден врвен пливач. Секој пропуштен тренинг се има своје влијание, сите оние што сакаат да пливаат, што сакаат сериозно се занимаваат со пливањето, мора да бидат
редовни, нормално некогаш може да се пропушти тренинг, може да се оди на некој роден ден, може поради школски активности. Меѓутоа, редовноста е една од најважните работи. Редовноста и упорноста и страјноста се пресудни за успех во пливањето. Ете како се станува вистински пливач, драги гледачи. Кој ќе биде пливач овде да видам, а? Ја ме пливачи расположени. Але еве Стефан, имаш доаѓано овде како клубот. Да. И пливаше ли? Да. И убаво ли е да се плива? Да. Што ќе им препорачаш на сите оние кои не знаат да пливаат? А нека дојдат слободно тука да пливаат, нека тренерите се е тен добро. И браво бе Стефан да пукне. Кажи ми сега дали ти имаш прашање за Батко Златко? Имам ја прашање за. Кое е твоето прашање? Колку неделата работи нивниот клуб? Колку дена неделно работи вашиот клуб? Кои се денови може да се дојде кај вас? Нашиот клуб работи во 4 термини неделно, вторник, четврток, сабота и недела од 19 часот. Меѓутоа, организираноста е вака, следната. Почетниците бираат од тие 4 термини 3. Доаѓаат на 3, може да дојдат и на 4, меѓутоа за почетници е доволно да дојдат 3 пати. Оние кои што одат понатаму и ги совршуваат пливачките техники и стилови, доаѓаат 4 пати, додека такмичарската на превервачката група доаѓа 5, а наскоро ќе почнеме и со 6 тренинзи, доаѓаме во сабота и во недела и од 11 часот предплод. Дуплирам. Ете, видовме сега како се тренира, кој е режимот. Одиме понатаму. Давид, кај си бе, Давид, да пукне? Добар си, расположен. Прашањето твое е? Дали пливањето е добар спорт? Ау, какво прашање! Пливањето е секако еден од најдобрите спортови. Поготово за млади деца, за мали деца, за младинци. Еден од најдобрите спортови. Возможува развивање рамномерно на целото тело. Притоа не се трпат големи обтоварувања и можноста за повреди е сведена на минимум. Ете, Давид, задоволен од одговорот? Задоволен сум и јас. Дејане, наред, драги гледачи, еве, секогаш позитивна, весела и несмејана. Одиш ли ти да пливаш повремено? Да. Каде најмногу сакаш да пливаш? Јас, па во море, а некогаш ми е страв да пливам, па затоа одам во езеро и на базен. Ете, одиш на базен, значи? Да. Е, баш ми е драго. Кој е твоето прашање за Злато? А дали може да ни каже неколку зборови за пливањето како спорт? Е, супер. Дали може нешто повеќе да дознаеме за пливањето, сака еве Дејана да праша на пример. Ќе објаснам. Ќе се потрудам да објаснам. На пливањето може да гледаме на два начина. Првиот начин е она пливање рекреативно или пливање за забава, тоа што сите ние го правиме кога одиме на плажа, на море, на езеро. А вториот начин е гњурење. Вториот начин е ова што се случува тука. Можеме да го видиме сега. Првиот начин се надевам дека сите биле на плажа, сите понекогаш пливале во море со гума, со мускули за пливање. Така, кои со мускули, кои со гума, кои без мускули, кои со еден мускул. Да. Другиот начин е ова што се случува во нашиот клуб и во сите пливачки клубови, тоа е спортското натпреварувачко пливање, каде што се работи малку посериозно на пливањето, каде што основна цел е се научи да се плива убаво, да се совладаат сите техники на пливање и да се плива што побрзо и да се победат другите клубови. Јас сакам да прашам, дали е страшно да се плива? Колку е длабок овој базен? Има ли повеќе од 2 метра? Овој базен има точно 2 метра, има базени кои што се и поплитки, има базени кои што се подлабоки. Ние имаме тука во близина и плиток базен, каде што тие што почнуваат да учат, ќе учат основите на пливањето во плиток базен. Не користиме гуми, не користиме мускули за пливање, меѓутоа користиме други помагали реквизити кои што ни овозможуваат учење без грешка. Иако базенот, драги гледачи, гледате, има повеќе од 2 метра длабочина, не е страшно значи да се плива. Воопшто не е страшно. Во големиот базен влагаат само тие што се сигурни во пливањето, што веќе ги научиле основите на пливањето и кои што одат понатаму. И пливаат без гајли. Без гајли, без никој. А ќе се пробаме на крајот да видиме кој плива подобро. Договорено, суперзвезди. Ај сега да видам Саричка, Сара, твоето прашање Злато кое? Зашто е толку битен овој спорт? Е, фала. Зошто е пливањето битен како спорт? А пливањето е битно, како и спортот воопшто, е многу битно во развојот на сите луѓе, подеднакво, меѓутоа најмногу најбитно е за младите, за децата. Јас викам дека мора да се спортува. Како што мора да се учи, мора да се спортува. Пливањето е секако еден од најдобрите спортови, овозможува рамномерно развивање на телото, овозможува пливање во смален ризик на можност повреди. Оптеретувањата на тренингот не се големи додека се учи. Процесот на учење е релативно лесен, иако можда на прв поглед изгледа дека е тешко, дека се плива во вода, меѓутоа сето тоа оди преку забава, преку игра. А она што може да ни го овозможи пливањето како спорт во поглед на развојот на телото и на умот, не може да се надомести со на ниеден друг начин. Фала ти многу за прекрасниот одговор. Веќе научивме, каде сме, што сме, што е работничкиот, кога постои, како спорт и пливањето и зошто треба да се плива. Задоволни од овој прв дел?
да направиме да пукна со Батко Златко. Фала му многу за овие прекрасни одговори. Сега ќе направиме мала пауза, драги гледачи, веднаш потоа се враќаме овдека покрај малиот базен да видиме каде се почетниците, да видиме што точно таму се случува. Пауза. Дечки, како сте бе, добри? Да. Кажете ми, како си поминувате тука? Супер. Дали ви се свиѓа овде или сакате дома да си одиме? Тука да седиме. Тука значи ќе седиме бидејќи овдека вистински се чувствуваме исто толку топло како и дома. Фала ви многу Златко што не примивте и што ни овозможивте еден ваков пречек. Сите се вака пречекани кај вас. За вас имаме специјално вака екстра специјален третман. Ај, големо задоволство што сте тука со нас. Фала ви многу и нас не е многу кеф. Да, и нас не е многу кеф што сме денес овде. Има многу работи што сакаме да ги дознаеме. А една од работите што сега ќе имаат шанса премиерно нашите гледачи да видат во Супер Звезда е што? Каде дојдовме сега? Тоа е она што преска се обидовме малку да го објасниме, значи малиот базен, кој што е најинтересен за децата, најдобриот тренер за млади категории. Нено ќе ни објасни што тоа се случува во малиот базен и кои се првите чекори за станување на добар пливач. Иначе пред да го представиме Нено, ќе кажеме дека тоа е своевидна звезда на клубот, така ли? Нено е звезда, медиумска звезда. Медиумска звезда секаде каде што треба. Медиумските настани поготово телевизија. Да го запознаеме звездата на клубот работнички, а тоа е тренерот Нено. Нено, здраво и добро дојдов во Супер Звезда. Здраво. Значи не ти е прв пат пред камера, веќе си имаш искуство. Така е. Ме интересира вашата функција овдека во клубот, која? Значи, јас сум тренер за непливачите. Ја водам групата на непливачи, децата што сака да научат да пливаат. Тоа се токму овие дечиња кои што ги гледаме овде позади. Станува збор за дечиња кои никогаш претходно немаат пливано во животот, така? Така е, значи, дечиња доаѓаат тука, првите чекори во пливањето ги прават. Значи, оние кои што не знаат да пливаат, а се дојдени кај вас во клубот со желба да почнат да пливаат. Како од непливачи стануваат пливачи? Има ли некоја тајна во тоа? Тешко ли е да се направи од непливач пливач? Па не, нема некоја голема тајна. Важно е детето да го сака тоа. Значи тоа е најважно и да бидат упорни родителите да доаѓаат на тренинг. Колку е голем овој среден базен? Значи од почетокот почнува длабочина 0,80, завршува со 1,20 м, а должината му е 22 метра. Значи долг е 22 метри, па не е мал, значи како што го гледаме, он може да собере многу деца, може да собере некаде околу 30-40 деца. Така, 40 деца максимум. Значи цело оделение, опа, доаѓање тука и пливање, договорено? Ете така. Сега ме интересира, со кој помагала непливачите стануваат пливачи? Ева, например, ова што го држите овде кака вас во рака, не е гума, не е мускул, што е? Значи ова помагало го викаме пловка. Ова служи децата подобро да се совладаат техниката, значи тоа им помага во разни вежби. Ви се свиѓа оваа пловка? Да. Сте пливале со ваква? Не. Оваа пловка ги држи на површина. Така е, да. Се потребува најчесто се држи со рацете напред? Се држи со рацете и најразлични вежби вежбаме со неја. Со оваа пловка може да се плива на стомак? Може. А дали може да се плива на грб? Може и на грб. Значи со оваа пловка све се прави, гледате, драги гледачи, чудо на техниката, универзална пловка, секој си плива како си сака. Ајде сега да видим, има ли некој прашање од вас овде што сака на Батко Нено да му го постави? Кое е твоето прашање? Кристијан, повели Злато. Моето прашање, како може да се научи да се плива? Како може да се научи, значи, да се плива? Од што се почнува на почетокот? На почетокот, прво детето треба да го совлада стравот од водата. И потоа со помош на пловката наша, учиме техниките на пливање. Има ли некој овде кај дечки од вас страф од вода да видам?
Нема никој страф од вода, никој не се плаши. Не се плашам ни ја. А како мали сте се плашале ли? Не. Некој има дечиња, значи, кои што се плашат. И за да не се плашат дечињата, родителите, што треба да прават со нив? Да не прават нагли покрети, да не ги терат со сила во вода, така ли? Да, така е. Значи, најголема грешка која идат родителите на одмори, ги терат децата со сила во длабоко, ги фрлаат во длабокото, тоа е најголема грешка, доаѓаат тука уплашени, после ние, како знаеме, умееме, ги одвикнуваме тие стравови. Ете, гледате, значи, дека оваа работа не е само физичка, него и малце ментално се работи така, значи, мораме да имаме добар ментален склоп за детето да сака водата и да може безгрешно да се бави понатаму со пливање. Имаме уште прашања? Леле, милион прашања имаме. Ајде, Дејана, например, кој е твоето прашање зло? За колку време од прилика децата научуваат да пливаат? Е, супер прашање, браво, Дејана. Кога го смисли ова прашање? Сега. Браво, бе, Дејана. Нено, за колку време се научува да се плива? Значи, зависи од возраста на детето. Имаме деца од негде од 6 годишна возраст. Ако се редовни, минимум месец до два. Значи, минимум месец до два, има вака некој вундеркинг дете што за многу кратко време дало резултат? Има доста деца што за две недели научува да пливаат. Нема гајле, плива и не можеме да го стигнеме после. Да, така. Најчесто, значи, околу 2 месеца, 3, 6, како му доаѓа? Така, до 3 месеци детето би требало, ако се редовни, да научи да пливаат. Од кога ќе научат да пливаат овдека, за месец, 2, 3, после ги праќате во големиот базен? Значи, да, имаме две групи. Имаме група за пливачи, значи се одредуваат родители да дали сака детето да биде пливач или дали сака да биде ватрополист. Значи, кој ќе научи тука да плива, ја го префрлувам во големиот базен или да пливач или за ватрополист. Ете така, ви благодарам за прекрасниот одговор. Вие, Нено, како медиумска звезда на клубот овде Каработнички и како човекот кој е задолжен за да ги тренира најмладите и од непливачи ја ги направи пливачи. Имате ли некоја порака за оние дечиња кои што сега не гледаат во моментот, кои никогаш до сега немаат пливано и едноставно ништо не знаат за овој спорт? Што треба да направат? Ја би им препорачал да дојдат на базенот Карпош и да пробаат и да го победат тој страв од пливање и да научат да пливаат. Значи, ништо не е страшно да се проба во секој случај? Не е страшно, ништо не е страшно. Фала ви многу тогаш да му направиме да пукне на батко Нено. Ете, завршивме со уште еден дел од нашиот овде многу конструктивен и интересен разговор. Сега правиме мала пауза, ние рипаме у базенот. Договорено? 3-4, рипаме! Прекрасно, убаво и невидено до сега. Ова емисија се надам да гледачи дека не само на нам, него и на вас многу ќе ви се допадне. Зошто овде толку топло? Сите малку се испотивме. За да можеме да бидеме по гакички за капење. А така, оние кои што пливаат треба да има топло, нели? Апсолутно, да. Секогаш овде убаво така за топлено средено направено. И за кога ќе излезат од вода да не им студи. Да, не, настина, значи пливачите. Е, така, ви се допаѓа овдека? Супер. А ти што мислиш, Дејана? Топли е? Многу. Прва лига. Супер. Одиме со прашања. Сега, Златко, ти си одговорен за оние кои што пливаат, ти си нивен тренер. Сакаме некои прашања да ти поставиме. Например, првото прашање ќе го постави Бане. Бане, кое беше твоето прашање? Дали треба некаква специјална опрема? Е, така. За пливањето, дали се користи некоја специјална опрема, например, како фудбал, што си се користат некои моменти за кошарка? Дали има нешто за пливање што е специјално? Така, за започнување со пливање нема потреба од никаква специјална опрема. Значи, доволно е да се има гакички за пливање или костим за пливање за девојчињата, наочери за пливање и капа за пливање. И нормално треба папучки, пешкири или бањарка, за да не одиме боси по базенот, да се облечеме после тренингот. Понатаму клубот си обезбедува се тоа што треба од опрема, значи кога веќе се оди понапред со пливањето, има некоја специјална опрема, можеме нешто можеби да снимиме покрај базенот. Значи, тоа се некои други помагала, пераи. И со пераи се плива некогаш? Се плива. Во делот на тренингот се плива и со пераи, на надпреварување не. На надпреварување пераи нема. Никак. А дали, например, овде кака вас се користи маска за гњурење? Са пераи ве некако ме асоцира. Маска за гњурење само кога одиме на летување и на море, кога имаме слободно. Во базен со маска за гњурење? Никак. Никак. Одлично. Следното прашање кој ќе го постави? Еве, дечки, леле, милион прашања. Стефан, мафни им на гледачите, брати многу бакнежи и постави го твоето прашање, Стефан. Моето прашање е дали пливањето е спорт за машки или за женски? Оу, супер прашање. Седни, Стефан. Ајде, дадиме, Златко. Дали ова спорт за машки или за женски? Спорт и за машки, и за женски. И сега што е интересно, за ватерполо, значи, иако ватерполото е кај нас повеќе машки, ние почнуваме со женско ватерполо. Новина во Македонија, првпат се надеваме дека ќе успееме во тоа.
Значи, они девојчиња кои сакаат да тренираат ватерполо и на кои што им се допаѓа тој воден спорт, може да дојат овде кај вас. Апсолутно, да. Добро дојдени се, ги очекувам. Е, фала многу, браво. Гледате какви чуда се случуваат овде. Ајде, еден громогласен аплауз овде за Пливачкиот клуб Работнички. Браво, дечки. Кажи ми сега, Дејана, имаш ли ти прашање? Кој е твоето прашање? Па да, ме интересира колку време трае еден тренинг. А, и тоа е упрашање. Е, тоа не кажавме. Колку време трае еден тренинг? Значи, еден тренинг трае, пак во зависност од групата. Значи, почетниците работат по еден час, понапредните групи по час и половина, час и 45 минути, 2 часа, во зависност од тоа што треба да се одработи на тренингот, целта на тренингот. Значи, просечно по еден и пол час. Одлично, супер, фала. И сега, ај уште некој прашање, дали имаме некој што сака да постави? Е, Сара крева рака, Сара да пукне. Кој е злато твоето прашање? Колку е температурата на водите во базенот? Така, значи, во моментов е температурата 26-27 степени негде и тоа е горе-долу и препорачаната температура. Значи, се што е поладно, тоа е веќе малку студено, а ако е потопло, тоа е тешко да се работи, да се одржи тренингот. Пошто ќе помногу топло, не? Нагрева додека сме во вода. Е, сега може ли ја да прашам нешто? Ајде, повелете. Што мислите вие, кога е потопла водата, во зима или во лето? Ајде сега да видиме, кога е потопла водата? Во зима, во зима. Кога е потопла водата? Да. Па, во лето. Во лето, а ти, Сара? Во зима. Во зима, ајде да видиме, Златко, кога е потопла водата? Повеќето погодија, значи потопла е водата во зима. И затоа... Вистина? Вистина. Еј, браво. Затоа не треба да се плашат сите оние што сакаат да тренираат пливање, кога ќе дојде зимата да не доаѓаат на базен, туку напротив, баш во зима е потопло и треба да се доаѓа во зима. Кога што треба да се плашат? Треба облекување како ескими. А, и така си одиме како ескими облечени дома. Супер. Има ли нешто што би било интересно што не го кажавме сега? Па ја мислам дека би било убаво да направиме една демонстрација на пливачките стилови. Е, ајде стварно да видиме значи какви све стилови постојат. Вие дечки, како пливате, кога одите сега да пливате? Например, еве и Бона ме интересира. Се како пливаш? Да. И на грб, и на стомак. Маја, ти како пливаш, Злото? Ја секогаш пливам на стомак. Ете, некој плива на грб, некој плива на стомак, некој плива комбинирано. Стефан, како пливаш ти, Злото? Ја пливам и на стомак, и на грб. И на стомак, и на грб. А има ли некој овде шо гњури? А, имаме повише гњурци. Направиме групи за гњурење. Да, значи група за гњурење има овде? Сега ќе формираме одма. Одма формираме гњурачка група. Одека со боци, без боци, со маска, без маска ќе се договориме секако. И значи кои стилови пливачки постојат? Еве, оние кои што не знаат, сега ќе може да научи. Постојат 4 пливачки стилови. Значи најраспространет е краулот, она што повеќето можеби го знаеме како машки. Машки. Една рака па друга рака. Една рака па друга, тоа се вика во пливањето, најпрецизно име е краул. Еве сега гледаме значи веќе пливање краул. Што е карактеристично за ова пливање? Краулот е најбрзата дисциплина од сите техники, значи се плива, ја пливаат најголем број на пливачи, најупотребувана техника на тренинг. Се плива најизменично со една и со друга рака, се лежи на стомак. Главата е во вода додека се плива. Колку најбрзо вака може да се исплива краул? Се плива ли едно стотка на саат, например, кој е најбрзо? Стотка на саат, само со некој мотор дополнителен. Ако со глисер, ако не влечат? Градиме некој мотор, да. Да. Инаку, има ли вака брзина некоја која што се мери или како се мерат значи, резултатите во пливање? Резултатите ги мериме во време, јавностно тука една штоперица цело време. Може а да затоа е штоперицата, ја па мисле во километри дека мериме. Значи мериме време. Значи сега веќе сте информирани и веќе знаете. Инаку штоперицава е пред времето, бидејќи е 2009 година. Кога сме 2008, да, но не е битна годината, битно е што ќе кажат секундите. Имаме ли добри пливачи во Македонија? Имаме добри пливачи. Во младите категории, за жал во постарите категории во моментов немаме, меѓутоа овие млади пливачи секако ќе прераснат во одлични врвни пливачи кои ќе бидат големи. Застановме кај стиловите. Едниот го кажавме. Вториот еве веќе имаме можност да го видиме. Кој е овој сега што го гледаме? Грбно, карактеристично е тоа што се плива на грб. И што е главата е надвор од вода, една од полесните техники за совладување, условно кажано полесните, затоа што дишењето е слободно. Така, понатаму може носот надвор, добро. А ова сега? Понатаму ова што го гледаме е градно или можда некој го знае како женски. Меѓутоа ние пливачите не употребуваме. Значи нема машки, женски, кај вас има значи краул, има градно. Ова е градно сега што го гледаме. Тешко ли е да се научи ова? Па можеби најтешко. Ова е можеби едно од најтешките пливања. Изгледа дека е најлесно, ама е во суштина е најтешко. Најтешко се учи. И е најспора техника. Е најспора техника, градното значи пливање. А, така. И за крај, значи, што уште остана, има некоја дисциплина која што не ја знаеме, пливање рикверс, например. Пливање рикверс нема, тоа не сме го измислили уште. Може да пробаме да измислиме. И остана уште делфин.
Тоа е она што гледаме во моментот. Се вика делфин, не случајно, наликува на движењето на делфините. Вие, предпоставувам, сите сте видели како се движат делфините. Извод. Да, толку затоа што скокаат они горе, долу скокаат, како што и гледаме баш во моментот. Значи, ова е тоа делфин. Тоа е делфин. Тоа е многу грациозно и многу убаво. Јас помислав дека ова е најтешката дисциплина. Најатрактивна е најатрактивна техника за гледање и по брзина веќе полека го пристигнува кравот. А, значи како техника почнува да го престигнува кравот и дава и подобри резултати? Се уште не, меѓутоа се доближува со времењето до кравот. Значи брза техника. Станува значи... се побрза и побрза. Е, така, благодарам многу за оваа демонстрација, благодариме на младите пливачи што ни покажаа значи техники на пливање. Еве можевме и покрај нив да научиме нешто повеќе. Фала многу. Сега може ли да одиме да се распрашаме за ватерполо? Може, одиме. Одиме на ватерполо, договорено дечки? А гледачите ќе направат една кратка пауза, 3-4 по мене. Сега продолжуваме понатаму, верувам дека веќе сите добро го знаете, а тоа е звездата на пливачкиот клуб Работнички, Нено, тренерот Нено, повторно овдека со нас. Сега ќе ги замениш оние кои што треба да бидат тренери по ватерполо, така? Така, главниот тренер за женското ватерполо и главниот тренер на клубот Работнички за ватерполо се со македонската репрезентација на квалификации во Кипар. Што се квалификации? Че квалификации се игри кои, например, од 6 држави, само првите две идат на Европско првенство. А оние 4 кои што ќе изгубат, тренираат пак? За... И на пак играат на квалификации за да идат на Европско. Добро. Ме интересира, што се сега тоа припреми, што велат, се припремаат за првенство? Па имаме главни припреми зимски и летни. Идеме на некое, пример, гостување на некое место. Е, например, идеме во Котор преку лето, тренираме со децата од Котор и тамо две недели се припремаме, значи два пати дневно тренинг се припремаме за некои такви такмичења. И значи сите оние кои што идат на припреме се во уште подобра кондиција од што она што самите тренинзи го нудат. Да, значи тие две недели што тренираат тамо е исто како тука 3 месеца да тренираат. Сето ова е многу битно за ватерполото како спорт? Да, многу е битно. Без тие припреми мислам дека слаби резултати. Застапен ли е ватерполото како спорт во Македонија? Па во последните години застапен е. Се повеќе и повеќе деца доаѓаат да тренираат ватерполо, се по и поинтересно е ватерполото. Кажавме дека не само што имаме, значи машки имаме и женски ватерполо спорт од скоро. Така, од скоро почнаме со женско ватерполо, па вака даваме еден мал апел до сите девојки што тренирале нека пливање да дојдат и да пробаат ватерполо да тренираат. Слушате машки? Девојки ве шо ви се, значи да ги викнете да дојдат овдека малце ватерполо да тренираат. Ти ќе донесеш Стефан твојава девојка? Да. Ти Дави твојава? Да. И таа плива. И таа плива, и твојата девојка плива, и мојава плива. Сите ги пуштаме сега на женско ватерполо. Има ли некој од членовите на вашиот женски ватерполо клуб со кој што може да поразговараме, да видиме? Сега го, тука е Елина. Добро дојде во Супер Звезда. Како си, Елина? Добро, супер. Ти си еден од членовите на женскиот ватерполо тим овдека на клубот Работнички. Убаво ли е да се тренира ватерполо? Супер е, да. Многу интересно. Кажи ми, колку години имаш ти? 13. 13 години и колку време веќе тренираш ватерполо? 6 месеци. 6 месеци. А од кога пливаш, Елина? Од второ одделение. Почнав да се занимавам со пливање, значи така на почеток да научам да пливам и после малку се подобри. Подобри, се подобри, подобри. Браво. Дали си била некој надпревари до сега? Да, пливачки надпревари. Ватерполо се уште не, бидејќи уште сме во подготовки. Како ти се допаѓа екипата? Како ти се допаѓаат овдека тренерите? Убаво ли е да се бидат дел од клубот Работнички? Да, супер. Бидејќи тренерите се многу добри. И секогаш се расположени, сакаат убаво да не научат како да тренираме ватерполо, но такмиците да бидеме добри, да ги знаеме сите вежби.
да победувате. Да. Истично, фала ти. Запознали овдека нови другари, другарки, едноставно од таа страна, како ти се допаѓа самиот спорт во поглед на дружење? Во поглед на дружење многу добро, се запознав со многу нови деца и се супер, многу нови другарки и другари. Каде има се деца? Има и од други градови или само од Скопје доаѓаат овде? Само од Скопје. Дека значи само од Скопје, но со тенденција да стане клубот и ни цела Македонија, па да имаме значи пливачки клуб работнички во секој град низ Македонија, и тоа е една од амбициите која посакувам да им се оствари на овие прекрасни луѓе кои што го водат овој клуб. Кажи ми нешто за пливањето како спорт. Каков спорт е? Што те натера тебе да доеш да пливаш, а не да играш на пример ластик со другарките, или да играш фудбал, или да играш пикадо, шах или домино? Јас не се одлучив сама, бидејќи брат ми и братучет ми прво сакаа да дојдат на пливање, и јас со нив за да пробам, и потоа ми стана многу интересно, па потоа и ватерполо да сакав да го пробам, да видам каков спорт е и ватерполото. И сега мислиш дека е еден од најдобрите? Да. Мислам и јас, толку убави збори. Знакаш, фала ти многу што ми беше гостинка во ова денешна средба со тебе. Фала ти многу, еве, нено сакам уште еднаш да го видам за крај. Фала многу, Илина. Како се одвиваат припремите со ватерполистите? Припремите со ватерполистите, значи тука во Скопје имаме повеќе пати, значи скоро секој ден тренинг со ватерполистите. Тренираме редовно, тренираме озбилно и се надеваме на добри успеси. Имаде и подобри и полоши ватерполисти? Секако дека има, у сето спорто има и подобри и полоши. А имаме ли и поголеми и помали во неколку тимови, или имаме еден ватерполо тим? Да, не, во нашиот клуб работнички, значи имаме и сениори, и младинци, и пионери, значи скоро во сите групи сме застапени, што се надпреваруваат и во Европа, ги имаме и во нашиот клуб. Кој е најмалата возраст за да се стане ватерполист? Најмалата возраст, гледаме се и ние да направиме таа најмала генерација, 99-та, 2000-та година родени деца. Од септември гледаме таа генерација да биде во нашиот клуб. И да ја вклучиме активно овека во ватерполото, да, како спорт. Нино, ти благодарам многу. Дали има нешто за крај вака што заборавив да те прашам, е битно гледачите да го знаат? Па ништо, би предложил на сите кои сака да се занимаваат со ватерполо и со пливање да доаѓаат во нашиот клуб работнички и да се зачленат. Би било убаво да знаат, значи сите оние кои што сакаат да се обратат до вас, каде може да ве најдат? Значи вторник, четврток, сабота и недела на базенот Карпош во 18:45 часот да дојдат мене да ме побарат и ќе се договориме се. Значи 18:45 на пример во вторник, договорено? Се гледаме овдека на базенот во Карпош. Јас се запишувам, сакам да се правам ватерполист. Договорено? Договорено. Ете, ти благодарам многу. Ајде сега, дечки, пакнажи до нашите гледачи кои што не гледат. И одиме да се видиме уште еднаш за крај со тренерот Златко, кој не чека тамо подоле покрај базенот, со кој што ќе го направиме финалниот и завршен разговор за денеска, што ќе биде и крајот на нашата емисија. Одиме сега да направиме пауза? Да. Правиме пауза, а ние одиме долу кај Златко. 3-4. Јее! Его, драги гледачи, веднаш до мене се наоѓа Батко Златко, кој е воедно и тренер овдека во клубот работнички, и многу топло и уво не прими денес, зашто уште еднаш сакам да ти се благодарам. Феноменално си поминуваме овдека. Страшна журка ни направивте и многу едноставно е сето ова дружење заедно со вас, што не сакаме да престане. Кога можам ја да дојам да се запишам сега кај вас? Што сме денеска? Денеска сме сабота. Значи може во вторник. Значи во вторник, доаѓам во вторник. Вторник 15 до 19 часот. Се гледаме. 18:45 тука. Тука на. Што треба да донесам во? Тоа може и во вторник, може во истото време и во четврток, може во сабота, може во недела. Значи може сите. Сите заинтересирани, ние ги очекувам. Сите 4 дена во неделата. Треба да донесете само гакички за пливање, научари за пливање и пешкир. И насмевка. Многу насмевка овдека, не за тренирање. Жолба за тренинг. Овдека не видов ниту еден ненасмеан. Гледајте колку се прекрасни овие членови овдека на пливачкиот клуб работнички. Ајде да направиме да пукне со сите нив. Здраво, дечки, дали сте добри? Што правите, како сте? Еве ги, драги гледачи, членовите на клубот работнички кои што пливаа до сега. Премалку имавме шанса да ги видиме долу во базенот, да пукне и со вас, момци, горе. Значи ние ве гледавме долу во базенот, расположени за камера, малце за муабет со гледачиве. Ај мафнете им, пратете им вака бакнеши, да осетиме малце камера вака како е. Ајде да се бакнеш по еден, така да пратиме. До сите оние кои што не гледаат, така, нашите родители, пријатели, другари, другарки, другарчињата од школа и слично. Убаво ли е да се плива? Да. Каков спорт е пливањето? Дали е подобар од хокеј или не? Да. Он е еден од најдобрите спортови? Да. Зошто пливање, а не фудбал, например? Па, за да бидам поздрав
Но затоа. Затоа што целото тело функционира и све се развива со пливањето? Да. Е, кажи ми, Злато, а колку пати во неделата ти тренираш? 4 пати во неделата, вторник, четврток, сабота и недела. Леле, па тоа не ли е многу? Па не, издржуваме ние. Издржувате, браво, а да видам ова кукла сеја. Кажи ми, Злато, ти интересно ли ти е да пливаш? Да. Што го прави пливањето да биде интересен спорт? Па, зато што има многу друштво и интересно. Вие овдека се здруживте сите, овдека се запознавте? Да. Вие сте другари овдека од клубот работнички, тука кога дојдовте, пред тоа не се знаевте? Па не. И овдека се здруживте и сега како ви оди друштвото? Супер. Значи супер, добри ли се женскиве? Да. А вие машкиве топ? Топ. Значи другари и пол, а? Освен пливање, играте ли понекогаш и ватерпол? Па, не. Значи тренерот ќе каже што треба да се прави, така? Нема, не може вие сами да правите? А, не. Вие сами не може да пливате како што сакате? Не. Кој кажува овде како треба да се плива? Тренерот. Тренерот. Кој е тренерот ваш? Нено. Например, дали одите на надпревари? Да. Во што се надпреварувате? Во кои дисциплини? Па најчесто во сите дисциплини. Најчесто, да. Како изгледа еден надпревар? Што се прави на надпревар? Па се плива од повеќе дисциплини. Прво се плива стотки делфин, може нешто градно, грбно, сите дисциплини. Што се прави на надпревар? Треба да испливаме повеќе или треба да испливаме подобро? Што се мери кога одите на надпревар? Па треба да испливаме подобро од старото време и треба да го подобриме времето за сега дали секунда, дали ќе бидат стотинки, тоа е веќе до нас. А значи во стотинки се мери пливањето, не е само во секунди? Да. Да, и стотинки, браво. Кажете ми само од сите вас овде што ја гледам, кој најдобро плива? Не плива? Знам. Ти, не, не пливаш или пливаш? Не пливам да? Најдобро. Не си ти тој, кој е тој? Кај е тој што плива најдобро? Тео. Тео, кај е? Тео, бе, абе, како ти така пливаш најдобро? Стварно пливаш најдобро? Па не, дека најголем сум неверојатно. Најголеми раци, кога ќе замавнеш најмногу вода, фаќаш и тоа све и вака и стварно. Чекајте видам, стани да видам. А, море, стани. А, еве, како треба да биде граден вистински пливач. Браво, бре, браво. И кажи ми, твоите резултати тука се меѓу најдобрите. Па, да. Во иднина сакаш да продолжиш да пливаш? Да, ќе продолжам. Сака некој од вас да престане со пливање? Па, не. Нема таков? Сите сакаме да продолжиме да пливаме и понатаму? Да. Што да им кажеме сега на оние кои што не биле никогаш овдека во работнички? Каков е вашиот клуб? Да се запишат на пливање, дека тоа е многу здрав спорт и не е важно во кој клуб ќе тренираат, важно да тренираат нешто. Битно е дека друштвото е тука, сите сме расположени и ги чекаме да дојдат овие другарчиња што не гледаат, така е? Да. Членовите на клубот ви се топ, јас ги поздравувам сите од се срце. Што може да кажеме за крај? За крај дека си поминавме една убава емисија, една убава вечер, еден интересен тренинг невообичаен. Поготово на моите пливачи сигурно им е невообичаен, затоа што обично јас ги тренирам и малку е построго и по стегнато. Денеска бевме опуштени, малку повеќе на забава удривме. Така, на камера, на праќање бакнежи и слично. Праќавме бакнежи. Научивме многу за пливањето. Видовме какво спорт е и многу ни се допадна овдека. Значи, чекајте ме во вторник во 15 до 9, до 15 до 7, да? 7. Со купачи, така? Со купачи, а можеш и да донесеш и некој од твоите дечиња. Ете така, па дојдеме да пливаме заедно. Ти благодарам многу што не примивте топло и срдечно како никој до сега што не ме примил. Благодарам во секое време. Фала ви многу. Ајде бакнежи за гледачите кои што ни гледаат да се одјавиме. Се одјавуваме. Ајде од вас бакнежи од членовите на Пливачкиот клуб Работнички. Фала ви, драги гледачи, што бевте со нас. Се гледаме повторно следната сабота во 10 часот наутро на Канал 5 телевизија во една од најдобрите емисии низ целиот свет, а тоа е емисијата која? Супер Звезда! Чао! 3, 4, ЈЕЕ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 Е